Кај најевтините прехранбени производи кои што може да се најдат во 6 ланци на маркети низ државава, а ги користи Сојузот на синдикати на Македонија за формирањето на потрошувачката кошничка, во март во однос на февруари скоро и да нема зголемување на цените на прехранбените производи. Ова можеше да се види од податоците што ги достави ССМ до ТВ21. Ако се гледа поединечно, леб, шеќер и сол не се поскапени. Има мали поскапувања кај дел од млечните производи, пред се кај кравиото сирење за 10 денари и кај кравиот и мешан кашкавал за 14 и 25 денари. Кај месото нема поскапување, а кај овошјето и зеленчикот кај некои производи има зголемување, а кај некои намалување. Интересно е што синдикалците успеале да најдат масло за јадење за 96 денари литар, што е за 3 денари поевтино од февруари и за 10 денари пониско од вообичаената цена за која може да се најде. Од ССМ појаснува дека тие ги бараат најевтините од најевтините цени, кои може да се најдат во 6 ланци на маркети во државава, па затоа успеале да најдат вака ефтино масло за јадење. Инаку економистот Виктор Митевски од Сдруженијето Змај вели дека светската криза со енергенсите се уште не се прелеала кај нас и дека е очекувана ако продолжи да ескалира, ќе има одложен удар. Тој за прашањето кое се почесто се поставува во јавноста дали владата треба да почне да размислува за преземање на конкретни мерки за контролирање на цените во малопродажбата, вели дека тоа е прашање кој што во моментов не треба да биде толку гласно зборувано, затоа што дел од економските текови се водени од очекувањата. Тоа што владата во моментов треба да го прави е будно да ја следи состојбата, постојано да врши мониторинг на пазарите и што е уште поважно во доследност да го спроведува законот за нефер трговски практики. Ако има контрола на овие делови, тогаш за очекување е дека во моментот кога ќе се случи и доколку се случи такво пролонгирање на оваа криза, да може соодветно да реагира. А кога ќе реагира, мерките не треба да бидат едни и сеопфатни, затоа што искуството ни покажа дека справување со такви мерки не даваат голем резултат. Може би го зачувуваат стандардот на граѓаните, но тоа што е погодено е фискалниот простор, односно фискалната позиција на државата. Митевски вели дека и да има мерки кои што ќе ги контролираат малопродажните цени, тие треба да бидат соодветно таргетирани кон најпогодените граѓани, но и компании. Инаку ТВ21 го контактираше Државниот пазарен инспекторат за да провери дали има поскапување во март во однос на февруари и од таму ги потврди информациите на ССМ дека не се забележани поголеми отстапувања во цените, освен кај маслото за јадење и кај јајцата. Маслото е поскапено бидејќи е берзански производ, а јајцата поради големото поскапување на цените на сојата и на пченката.